10 lopati za 9 godini izgradba na novata Štipska klinička bolnica se postavija denes vo gerila akcija pred vlezot на градилиштето. На секоја лопата во вид на златни плакети поставени се пораки директно поврзани со изградбата на болницата по фази. Целта на акцијата, како што се наведува во сообщението до јавноста, е подсетување до надлежните за необходноста од изградбата на објектот на кој чекаат околу 200.000 граѓани од источниот и југоисточниот регион.